Maja Kapsarova долги години е на музичката сцена. На 11 годишна возраст започнува да свири на бас гитара. Незиното детство исполнато со музички жанрови и дел од неколку бендови, започнувајќи од својата 12 годишна возраст. Музиката е дел од незиниот живот и како што и самата вели дека, музиката не треба како професија да се отфрла, туку напротив да се негува. Во време на пандемија, музичките врати се затворени, Капсарова со незино лично мислење и став. Музичката професија треба да се негува и да се твори, мора да се најде соодветно решение, за да и ние музичарите го имаме своето место. Единствено добро во целата оваа ситуација што имаме повеќе време за креирање на нова музика. Сега, искрено, ние музичарите сме многу, како да речам, деградирани на некој начин, бидејќи буквално нашата професија е моментално забранета и тоа многу лошо влијае на сите нас, на нашето ментално здравје пред се, бидејќи ние немаме можност нели да настапуваме и да креираме. Со нови подготовки кон нови предизвици, моментално работи на нов проект и нов видеозапис. Мајна е дуо, составено од мене и мојот сопруг Ѓоле Груевски. И во моментот снимаме албум за Мајна, имаме три песни до сега издадено, Sky of Love, Stone Together, Take Me Far Away From Here, и сега четвртата песна ја снимаме.